Dave, what's up? Dave, what's up, man? Сад што ова, земи тоа ова. Дева, беги во тема. Без главата меѓу вам. Возете моја промаш. Ај, Треба си прилепен понагоре. Со става подигне орто на дядка. Ето. А треба тука да излепе. Нешто не се бои. Понагоре. А така. Хајде коли, коли. Видам. Јеба, ножу јас на тебе, деко не иде тој ден.